Запленети се околу 130 килограми марихуана на граничниот премин Табановце, скриени во камион кој српски државјанин се обидел да ги прошверцува и да ги подмити цариниците под изговор дека носи цигари. Марихуаната била спакувана во торби, а српскиот државјанин бил собственик и возач на превозна компанија регистрирана во Љубљана. Благодарение на квалитетната реакција на царинските службеници, извршен е детален преглед на возилото, при што е пронајдена дрогата. При прегледот, службениците забележале дека палетите се специјално прекроени и не се во стандардна форма, а зад нив имало повеќе торби. На прашање за содржината на стоката во торбите, возачот изјавил дека пренесува цигари и се обидел да понуди мито. Кумановското обвинителство донесе наредба за спроведување на истрага против осомничениот за неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. На 29 октомври на граничниот премин Табановце, во камион со полуприколка, ладилник со словенечки регистарски ознаки, тој се обидел да пренесе 129,7 килограми наркотична дрога марихуана. Дрогата во 14 торби скриени во камионот во сопственост на превозна компанија од Словенија ги пронашле царинските службеници при контрола на возилото. Од Царинската управа порачаа дека остануваат посветени на спроведување на континуирани мерки и активности за спречување на недозволената трговија со наркотични средства и зајакнување на системот на контрола и превенција.